Почитувани гледачи, започнува емисијата Промо, а мој денешен соговорник е младиот и талентиран Дамјан Становски. Дамјан, најпрво добре дојде и како се чувствуваш во нашето студио? Добро најдов. Секогаш се чувствувам прекрасно во студиото на ИНТВ и посебно во оваа емисија. Така, ти си чест гостин во Импродукција, во емисијата Промо, за прв пат ни гостуваш. Неодамна беше на твојата прва австралиска турнеја, ја оствари првата турнеја. Како си помина? Да, јас бев на турнеја во Австралија, која што траеше месец и пол. Поточно бев во градот Мелбурн. Таму си поминав прекрасно, сум многу задоволен, за мене ново доживување, нешто поинакво. Се надевам дека и луѓето таму беа задоволни. Јас сум сигурна дека беа задоволни, дека прекрасно си помина на твоите настапи. Ние тоа можевме да го видиме и преку социјалните мрежи. Ностоп ги гледавме твоите настапи и навистина беше весело на сите твои настапи. Да, си поминавме прекрасно, секако со македонска музика, исклучиво со македонска музика. На сите настапи се пееше само таа. Луѓето, со нашите македонци, со македонскиот народ. Со нашите македонци, со македонскиот народ кој што искрено не сакаат македонската песна. Така, ти таму беше придружуван од бенд, за кој бенд станува збор? Станува збор за бендот Соната од Мелбурн и Владко Гајда. Така, голем поздрав од нас во студиото до нив. Сигурно не гледаат. Колку концерти оствари? Настапи за дочекот на Нова година? Така, настапив, купно имав 5 настапи, кои што беа сите во Мелбурн. Првиот настап беше неколку дена од кога стигнав во Мелбурн на фестивалот за храна, македонски фестивал за храна. Потоа имавме еден концерт во соработка со друштвото Тоше Проески од Мелбурн. Потоа одма другиот ден имавме во соработка со друштвото Никола Карев. Потоа дојде Нова година во Шелдон Рецепшн, кај што воено и газдарицата на Шелдон Лидија, да ја поздравам, таа и беше виновничката, да речем, што се случи тоа, таа ме покани на нејзина иницијатива. И потоа уште еднаш во Шелдон на македонскиот, на православниот Божиќ. Така, значи голем број концерти, голем број настапи. Како те прифати публиката со оглед на тоа што прв пат настапуваше во оваа далечна земја пред нашинците? Па публиката мислам дека ме прифати убаво, значи на сите концерти беа многу добро посетени, одлично посетени. Имаше и некои што беа и значи тотално распродаени. Песните, ората македонски, секој македонец ќе го чепнат каде идеја, не па да е толку далеко и се надевам дека оставив добар впечаток. Така, ние сите знаеме дека македонската песна е навистина доста слушана и барана од сите, значи низ светот, а не пак од нашинците, тие се желни за македонската музика. Едва и чекаат да отиде некој наш уметник за да отидат на некој концерт да слушнат македонска песна, така? Па да, секако да. Кои песни ти ги бараа најчесто? И најмногу, кои песни? Јас знам една од нив. Да. Која најмногу ти ја бара, сигурно Тешко мина доктор, така? Да, Тешко мина доктор, значи ја одбележа таа турнеја, како што ја одбележа и цела година 2017 кај мене. Исто така од моите песни беше барана Клетва, беше барана Бојана, беше барана Пукна пушка. Секако, пеев песни од татко ми, многу песни пеев од татко ми, пеев песни од моите братучеди. Во главно, значи све што е убаво македонско се испеа. Така, дали имаше слободно време, дали прошета некаде, кои места ги посети? Секако имав. И дали ти се допадна Австралија и конкретно Мелбурн? Имав доста слободно време, секогаш имав друштво, никогаш не бев сам. Стално одевме негде, па и бидејќи таму беше лето, одевме на плажа. Тука Мелбурн, речиси сегде кај што има нешто да се види во Мелбурн бев, па и во околината. Па се надевам здравје некој пат кој друго ден ќе видам и другите делови на страна. Така, со кого најчесто се дружеше?
таму најчесто се дружев, значи со пред се со тие што ми беате, да речам, цимери, на некој начин, што живеевме заедно во куќата, млади дечки. Со Владко Гајда, тука бевме и близу со населбите таму кај што престојував јас. И со чичко ми, имам таму еден чичко, Љупче, тој ми е единствена фамилија, па можда и во општо што ми е во странство фамилија, ако не се лажам, и толку далеко. Тој беше секогаш со мене и уште многу други пријатели, сега да не ги набројам сите, да не се навредат. Тие си се знаат кои се. Да, ги поздравам. Дали имаше некоја интересна случка со оглед тоа што првпат одиш во толку далечна земја? Сигурно имаш некоја случка, дали ќе споделиш нешто со нашите гледачи? Па случки нормално, прво стигнувањето на аеродроми, самото тоа што ме зедува со колата, возењето, начинот на возење, нели тие возат обратно од кај нас, малце ми беше тоа првите недела дена малце како стрес. Чудно све мислев ќе судриме негде, но се навикнав, ете тоа би го споделил така како поинтересно. Така, дали има некое место кое ти остави најголем печаток? Па не знам, не би одделил вака некое место, видов повеќе убави места и во центарот во градот и во надвор, значи од Мелбурн бев на некои езера, убави предели, во секој случај убава земја, но далечна и многу поразлична. Така. Кога веќе ја виде разликата помеѓу настапите тука и настапите во Австралија, дали те може да ја споделиш со нас? И дали има воопшто разлика помеѓу овие настапи во Македонија и надвор од неа? Па, не знам, за мене лично дали има разлика, не знам во која смисла. Песните јас ги пеам истите секаде. Така да ако правиме муабет за настапите како настапи, баш и нема некоја голема разлика. Можеби таму има разлика што ете некогаш ги мала можеби повеќе носталгија, повеќе се почувствителни така. Се почувствителни во секој случај бидејќи се толку далеку, но одлапно. Мислам дека е доста зборување, време да слушнеме една твоја песна, а сигурно и нашите гледачи едва и чекаат да те слушнат. Предлагам да ја погледнеме Клетва, а вие, драги мои, уживајте.
да давам, дека ќе те грабам, јас со другари. Ако некој пред мене те земе, нема да те преболам, во огин ќе го изгорам. Ако некој пред мене те земе, нема да те преболам, во огин ќе го изгорам. Ете така, драги мои, го погледнавме настапот на Дамјан за Клетва, оваа прекрасна песна и мислам дека е добро прифатена од публиката. Што мислиш ти? Да, Има јас, доста гледаност на YouTube каналот. па да, и на YouTube каналот, а и на моите настапи ми е доста бара. А чие дело е оваа песна, Клетва? Песната Клетва е, значи музиката е дело на мојот колега Спасен Силјановски. Текстот е на мајка му, Јагода Силјановска, а за аранжманот се погрижи братучет ми Златко. Такава прекрасна песна и сигурна сум дека ќе остане уште долго време хит и долго време ќе се бара од публиката. Дамјан, како стоиш со настапите во моментов? Каде може публиката да ужива во твојата музика? Па во моментов сега малце овој период одмарам, се посветив малце повеќе на факултетот. Здравје настапите ќе почнат од барем тие што ми се до сега најавени и така поинтензивно ќе почнат после Великден. Дамјан, знаеме дека студираш музичка академија и се определи за твоја професија да биде музиката, но дали некогаш си сакал да бидеш нешто друго? Па јас од секогаш сум бил со музиката, сум растал со музиката, сум ја сакал музиката и сум не случајно се одлучив и да се занимавам со музика, но ете, можеби ја сакам и глумата. Сум ја сакал и ја сакам, но сепак музиката ми е мојот животен избор. Така, дали може да очекуваме и нешто со глумење? Дали може би сакал некогаш ете потака да учествуваш во некоја театарска представа или нешто? Дали си размислувал Па ја околу тоа? лично би сакал, но желбата е желба, можностите се можности, така да не знам, ако има Ако имаш можност зошто слободно да време не. така, Зошто ако да не? излезе нешто, зашто да не те видиме и како глумец, така, покрај пејач. А со кои музичари најчесто соработуваш? Најчесто соработувам со братучет ми Златко. Со него соработувам не само со тоа што ми ги прави аранжманите, туку и општо и кога ќе компонираме, дали јас, дали тој, си бараме совети, си кажуваме дали да биде вака, дали да биде така, си кажуваме некои опции. Со него најмногу соработувам. Со кои други од македонската Со естрада? други. Сигурно и со Владко соработуваш, така? Со Нормално. братучет ти Владко. Златко е. Спасените го спомнавме, така? Ете, соработувам со Спасен, соработувам со Миле Барбаровски, значи мојот народ песната беше од Миле Барбаровски, кој што победи на Валандово, соработувам со Илчо Јованов, песната Бојана ми е судена. Но главно, значи, соработувам во сите тие, во склоп на скоро сите тие бил и Златко. Така. Во сите песни Во сите Мишан тие и песни. Златко. Да, речи се. Дамјан, на твоите настапи, од кого си придружуван тука во Македонија? Со кој бенд настапуваш? Дали настапуваш воопшто со бенд или сам како вокал? Настапувам и со бенд, настапувам и сам со вокал. Имам бенд дечки кои што се спремни, кои што се многу често со мене. Настапувам и со, значи, сам, кај што ќе ме викнат со, ете, не знам, било која група. Настапувам сега. Така, значи си отворен за соработка Да. со сите музичари од македонската естрада. А какво е твоето мислење за нашата естрада? Дали има квалитет? Знаеме дека во последно време имаме нови пејачи, нови бендови. Какво е твоето мислење? Па сега убаво е кога има ново, па јас сум нов, не сум некој стар. Убаво е, има квалитет во македонската естрада, во македонската музика. За жал има и нешто што според мене можеби не е квалитет или едноставно не е македонско, но ето одлуката нека биде на публиката. Така, дали мислиш дека македонската песна е доволно промовирана во Македонија наспроти балканската музика?
Не, напротив, мислам дека македонската музика, значи на прсти се бројат ете како Интеве и како некои други кои што пуштаат македонска музика. Тие се бројат на прсти и емисиите и телевизиите. Што треба да се направи според тебе за да добие македонската песна да добие поголема поддршка и промоција? Не би знал да ти одговорам на тоа прашање. Треба прво свеста кај народот дека треба да си очуваме своето и да си осакаме своето, да се зголеми, па потоа свое лест. Така, и се разбира да има повеќе емисии на телевизиите да пласираат повеќе македонска музика во дење наспроти ноќе, така, затоа што знаеме дека македонската музика повеќе се пушта во подоцните часови, кога не се гледа телевизија. Така, во ударните термини се пуштаат некои други балкански музики. Или турски серии. Или политики, така. Значи, се надеваме дека ќе се опорави ова Да, се надевам. ситуација со македонската песна. Чисто настапуваш на фестивалите. Какво е твоето мислење за нив? Па секако фестивалите се одскочна даска и за пејачот и за песната. Значи, ако песната биде добро прифатена од публиката и настрана тоа дали ќе биде награден или не, се случува и ненаградени песни да станат хитови, но убаво е. Јас го сакам учеството на фестивалите и планирам барем по еднаш или два пати годишно да настапам. Така, на кои фестивали до сега си настапил? До сега имам настапено... Скоро на сите? Не, Така? не, два пати имам настапено на Гоце Фест и имам настапено на Филиграни и на Валандо. Какви награди си освоил? Имаш тука и повеќе победи. Една Па победа имам. имаш на Гоце Фест. На Гоце Тоа Фест беше малку поодамна пред. тоа беше доста подам. Тоа беше првиот Повеќе мој години. настап, прво Така? со песната Виножито заедно со татко ми, а потоа песната Ај со Господ напред. Исто така доби прва награда од публиката. На Филиграни настапив со песната Ивана. Потоа едно време не одев на фестивали, па сето се случи и на Валандово со мојот народ, Мојот кај што народ, победив. Колку си задоволен од таа песна како е прифатена од јавноста? Значи, мојот народ е поинаква песна, мојот народ е фестивалска песна, да речам тешка песна и квалитетна песна, но таа не е хитовска песна која што... Но во секој случај ми е барана на некој од моите настапи, не на секој, ама на некој е барана и јас лично сум задоволен бидејќи таа е квалитетна песна која што има тежина. Така. Дали престои некој фестивал за скоро време? Па сега за скоро време во мај месец престои Валандово, ќе е преместен во мај месец, имам конкурирано со песна, исто така од Миле Барбаровски. Се надевам дека ќе имам можност да изведам на Валандово и дека народот ќе слуша. Така, се надеваме дека ќе настапиш на овој фестивал, дека ќе имаш прекрасен настап. Јас сум сигурна дека твојата песна ќе биде примена, како и останалите, затоа што знаеме дека сите песни се со доста голем квалитет, со добра екипа, така, работена со добро одбрана екипа, така да се надеваме дека ќе те гледаме и на Валандовскиот фестивал оваа година. Кој настап досега ти оставил најголем впечаток? Кој фестивал? На кој фестивал? Па на Валандово лани, бидејќи се свиреше во живо, се пееше во живо, плюс ете ја добив и првата награда и тоа ми остави најголем впечаток. Колку е битно за еден пејач на фестивал да пее во живо? Колку ви е тоа битно? Па не знам, мене искрено ми е битно бидејќи јас во живо дури можам да кажам дека и во живо ми е и полесно пењето отколку во студио, јас сакам публика. Имам адреналин и мислам дека и побаво можам да изведам песната во живо отколку во студио. Тоа е сепак индивидуално, некои ги фаќа трема, не можат да пеат во живо, некои можат, некои поубаво, некои понеубаво во живо, тоа е сепак секого индивидуално. Дали може би така имате поголем спој со публиката кога пеете во живо? Да, Подобро се поврзувате? Лично за мене да. Така. Дамјан, предлагам да погледнеме уште еден твој настап. Ќе ја слушнеме Младиот Јорданчо.
Кога тој пристигнал пред домашна порта, два пати ми викнал, три пати ми чукнал. Два пати ми викнал, три пати ми чукнал. Порти отворила неговата мајка, порти отворила, сина прегрнала. Порти отворила, сина прегрнала. Каде ми е, мајко, моето прво либе? Порти да отвори, мене да пречека. Порти да отвори, мене да пречека. Твоето прво либе сношти се омажи, сношти се омажи за твојот комшија, за твојот комшија, за твојот побратим. Ете така, драги мои, уживавме во уште една прекрасна песна на Дамјан, младиот Јорданча. Дамјан, знаеме дека пееш од мали нозе, љубовта ти е од мали нозе, секако наследена од твојот татко Војо. Дали кога беше детенце и кога одеше на школа имаше настапи на школските представи, на школските настани? Па, одев исто така во музичко, па таму имавме некои настапи, но така на школски некои приредби не настапував. Па може би бев и посрамежлив и немаше ни прилика. Така, дали покрај македонската народна песна има некој друг стил кој сакаш да го пееш, да го слушаш по дома, например? Па, секако знам да пуштам не само македонска, знам да пуштам општо народна музика која што ете има некој, значи општо и балканска музика, ја сакам турската музика, да ја сакам да ја слушам, ми е убава кога слушам и други музики, некогаш знам да пуштам и некои рок балади да послушам, но главно ја слушам народно, бидејќи тоа сум задоволен. Другото можам да го слушам на периоди, но пак ќе се вратам на... Да, така, сепак нашата македонска народна песна останува за секогаш. Соработуваш често со импродукција, каква е соработката? Од соработката со импродукција сум, значи, максимално задоволен и се надевам дека ќе продолжите. Имам изработено многу убави спотови, вака снимаме и емисии. Во секој случај голема благодарност до Интер. Така. Дали подготвуваш нешто ново и кои се твоите активности во моментов? Сигурно спремаш нешто ново, ти не мируваш? Па да, како што кажав, се чекаме да видиме за песната за Валандово, за конкурсот за Валандово. Исто така спремаме една друга песна, малце можеби во сепак народна песна, но можеби ќе биде со малце поинаков аранжман, нешто поинтересно, но недалеку од народното. Така, дали и тоа ќе биде заедно со твојот братуче Златко Младиновски? Па најверојатно ќе биде. Така. Дали можеби планираш и спот за некоја од овие песни? Секако дека планирам што ми излезат. Значи, ете Валандовската мора да помине фестивалот за да се сними спот, но за оваа другава можно и да промовираме директно и со спот.
Така, значи нашите гледачи за скоро време ќе имаат можност да слушнат и нешто ново од тебе. Како помина 2017-та за тебе, што се сработи? Па 2017 беше доста плодна година за мене, значи тогаш излезе и на почетокот на 2017 излезе песната Тешко мина докторе. И поминав убаво, значи со настапувања, со пете ми се случи и турнеата. Се на професионална гледна точка, убава, успешна година за мене. Во приватниот живот можеби се случи и некои ден или настани, но сепак ќе заокружам како успешна за мене година. Така, дали можеби подготвуваш и албум? Па не, сега е се уште рано за албум, сега го извадив албумот. Предадењето во Австралија, здравија за албум, не размислувам во брзо време. А колку се задоволен од тој албум, колку песни имаше на него? Колку песни има? И какви песни? Дали се сите твои авторски или има и некои препеани? Не, на него има и препеани песни, има и авторски. Значи нешто кое што долго време, тоа е од првата моја песна па натаму сите, значи долго време се спремаше тој албум. Колку време се спремаше? Албумот се спремаше од, да речем, од 2012-та, првата песна како што си одеа песните, и така со договарањето на моето одење во Австралија беше и наметнато за побрзо да се сними албумот, таму да појдам со готов производ, и албумот таму беше многу добро прифатен. Секако и поклонив и се продадоа доста CD-ња. Се продава албумот, можете да го најдете во Сенатор Рекордс во Битола. Така, значи имаат можност сите да уживаат во твоите хитовски песни. Дамјан, знаеме дека 2017-та ја одбележа Тешко мина докторе. Дали ќе може за нашите гледачи еден дел во живо да ни отпееш? Ќе може, секако, со задоволство. Тешко мина мојта младост, докторе, што заљубив убава мома. Се љубевме 3 години, докторе, легна мома, се разболе. Браво, ти благодарам многу. Сигурна сум дека нашите гледачи широм светот уживаа во овој прекрасен рефрен, отпеан во живо од грлото на Дамјан Стојановски. Дамјан, пред самиот крај, што ќе им порачаш на нашите гледачи? На нашите гледачи ќе им порачам да продолжат да ве следат, да ја гледаат интере, да слушаат македонска музика и каде и да се, да не се даваат. Така е. Да бидат македонци. Така, јас ти благодарам што одвои време да дојдеш да ни гостуваш во емисијата Промо. Се надевам дека ќе успе песната за Валандовскиот фестивал, ќе те гледаме на Валандовскиот фестивал и се разбира ти посакувам уште многу успеси и уште многу хитовски песни. Се надеваме, ти благодарам и фала уште еднаш за поканата. Драги мои, а сега ќе се одјавиме со уште една прекрасна песна од Дамјан Стојановски, Бојана ми е судена. Гледајте не и наредната недела во исто време и на исто место. Довидување.